Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Антизападниот Христијан Мицковски продолжува постапките на неговиот ментор, осудениот криминалец Никола Груевски. Не отстапува од делбите и омразата. Груевски ги делеше граѓаните на патриоти и предавници. Неговиот пион Мицковски ги дели граѓаните на лојални и нелојални. Неговата дрскост и ароганција отидоа до таму што на најголемиот, најрадосниот христијански верски празник, Божик, Мицковски се дрзна да ги дели и понижува граѓаните. На Мицковски му се врти во главата желба да се поставува во улога на судија и да утврдува кој е, а кој не е лојален граѓанин на Република Македонија. На граѓаните им се доста 11 години партиски суд. Македонија расчисти со поделбите и одбра да се гради како едно општество за сите граѓани. Граѓаните на пролет уште еднаш ќе го поразат концептот на поделби и омраза што го следи Мицковски. Граѓаните ќе изберат претседател кој ќе работи во интерес на државата и рамо до рамо ќе застане со прогресивните демократски сили кои ќе ја водат Македонија во интеграција во Европската Унија и НАТО. Ви благодарам.